за да можеме во целост да имплементираме Истанбулската конвенција која што Македонија минатата година ја ратификуваше, сите институции треба да соработуваат и да действуваат на висина на својата задача. Мене ми е навистина драго што Министерката за одбрана денеска заедно со мене ги посети жртвите на семено насилство кои што се сместени во шелтер центар на Министерството за труд и социјална политика. Дел од оние кои што се сместени се и вработени во институциите на државата, но исто така вработени во одбраната. Ова укажува дека ние сите заедно треба да ги поддржиме во процесот на истраеност во процесот на заштита од семеното насилство и истраеност во поведување на постапките со цел да сите оние кои што извршиле семено насилство на крајот бидат казнети. Но за тоа ни е потребно и останатите институции кои што треба да го спроведат казнувањето на вистина да постапуваат согласно законските прописи кои што во моментов се важечки. Но исто така жртвите на семено насилство е многу важно и ние сите граѓани да ги поддржиме затоа што ако молчиме, тие на вистина тешко може да стигнат до правдата. Тие имаат деца, тие имаат родни и често се случува да се исплашени од целото тоа што треба да го изодат како пат самостојно, но затоа ако застанеме покрај нив, многу поедноставно и многу полесно ќе може да стигнат до правда и она кој што им следува како заштита. Не само заради нас, туку за целото општество е важно да кажеме не на семеното насилство, сите до една и жени, но вклучително и мажи. Ние како министерство спроведовме создавање на сервиси за подршка на жртвите, имаме 4 регионални центри и шелтер центри за сместување на жртвите, но исто така постои кризен центар за советување на жртви на семено насилство, отворивме шелтер центар за жртви на сексуално насилство и 3 регионални центри за подршка на жртви на сексуално насилство, што исто така е дел од нашето опружување, иако често сакаме да замислиме пред истото. Дополнително советувалишните центри за сторители, за жртви и за деца постојат само во Скопскиот регион, но создаваме капацитети и во Кумановскиот регион и сите тие да почнат со да функционираат во 2019 година. Денеска заедно со мојата колешка Мила Царовска бевме во посета на шелтер центарот во кој што се сместена една припадничка на армијата на Република Македонија после сериозниот проблем со семејно насилство со кој таа и нејзиното семејство и нејзините деца се соочиле. На денешнава средба разговаравме за проблемите, за предисторијата, за сето она што е довело во ситуација да бара и да добие поддршка од државата. Денеска сакам и јас да испратам пораката до сите граѓани на нашата земја, но и на сите вработени во Министерството за одбрана и армијата на Република Македонија. Семејното насилство не им се случува само на други. Тоа е околу нас, ги допира луѓето со кои што соработуваме, со кои што живееме, со кои што се дружиме и не смееме да останеме неми. За жал, многу често, вклучително и во ситуацијата која што денеска ја дискутираме, се случува жртвите на семено насилство да бидат оставени сами на себе и да гледаат како нивните соработници, нивните колеги, нивните комши ги одминуваат и не се обидуваат дури ни да им помогнат. Тоа мора да го промениме. Семеното насилство се храни не само од силата на насилникот, не само од стравот на жртвите, туку и од нашиот молк. Ако продолжиме да молчиме, тоа ќе станува само посилно. Затоа денешната порака е до сите да пријавуваме случаи на семејно насилство, да се ставиме во помош и поддршка на жртвите од семејното насилство, да им помогнеме на сите да го надминат проблемот. И како Министерство за одбрана и како членови на владата, навистина ќе направиме се што е во наша можност, државата системски и институционално да им помага на жртвите на семејното насилство. Но ако тоа не го направиме и како луѓе, како пријатели, како соработници, како комши, институциите сами нема да можат да бидат доволни. Ве повикувам сите и во Министерството за одбрана и во нашата држава да го пријавуваме семејното насилство и во тоа име денеска се договоривме дека и во Министерството за одбрана и во армијата ќе формираме тимови, луѓе и точни телефони на кои што ќе можат да се пријавуваат случаите и на кои што уште поважно ќе може да се обезбеди базична поддршка на секој кој што е жртва на семејно насилство. Да го прекинеме молкот и да им помогнеме на жртвите.